Пред конзумацијата на оваа емисија, консултирајте се со вашиот партиски лекар. Не се забележани контраиндикации кај луѓе што не се членови на политичко јато. И на највисокиот трон, ние сепак седиме на својот задник. Добро вечер. Добро вечер. ВМРО-ДПМНЕ ги обвинува СДСМ и ДУИ за непотизам, при што тврди дека власта си вработува свои баби, кумови и братучеди на високи позиции. За волја на вистината, 10 години Македонија беше владеена од први братучеди. ВМРО го обвинува СДСМ за крадење и наместени тендери. За волја на вистината, 10 години бевме сведоци на многу лапање и местенки. ВМРО вика дека тешко нас со СДС. СДСМ возвраќа дека тешко нас со ВМРО. Во принцип, посе изгледа во право се. Тешко нас. Се обидував да ми текне нешто паметно околу дуелот меѓу Палчовски и Геровски. Сватив дека не може ништо умно на човека да му клекне кога е глупост во прашање. Живот во бутел за сите. Види, види, баш за сите? Во бутел? Вељо, не претерувај. Ученичките не смеат да носат шамии во школа. Браво! Сега, уште ако и професорките ги средите, ќе биде супер. На кои професорки мислам? На оние што носат минич до чичич, деколтеа до пупак и чарапици како за на шипка. А ги има бајги? Не е дека ги нема. Сликам по свадби, веридби, крштевки, слави, митинзи и секаков вид свечености. Работно време нон-стоп. Телефон за контакт, Министерство за надворешни работи. Добар ден, добар ден. Може една анкета, правиме анкета на тема што не би сакале да правите во животот и кој не би сакале да бидете во животот. Ај, другарчите. Што не би сакале да правите во животот? Па не би сакала, например, да се сунчам топлес у Дојрни Охрид. Значи во Преспа би се сунчала? Е, не го реков тоа. Па Преспа не ја спомнавте. Абе не ја спомнавам, а например, ја у Преспа не би идала ни на одмор, дечко. Штета, много е убава Преспа. Убава, а? Грешиш, јас сум бил 10 пати. А дали би се сунчале топлес у странство негде? А, да, кај шо нема наши, ки се сунчаме, ки се облечам прстокот, ки си уживам, да ти кажам. Значи вие се срамите од нашите? Абе, пред наша публика не можам да играм, ама пред странска публика, знаеш како, едва и чекам да начекам ваква нудистичка плажа. Одма се совлакам, па шо ствар не е така, така е? Браво, мислам во прилог на ова шо го збори другарчево. Ако дозволите, мислам, ја пред 25-6 години млад која бев. Идам на одмор во Бугарија. И тамо запознавам една цура, и hello, нели на англиски ово, она, и викам, јас сум Джани од Италија. Мислам, ја лажам, така? И она вика, јас сум Марија од Русија. Драго ми е, драго ми е. Ово, она се спанжавме. И утре дента ја носам на плажа. Вика, не тука, бе. Вика, сакам на нудистичка плажа. Абе, фрли тоа цицкарниот, топле се сунче, отидовме на нудистичка. Се перка, брат. Абе, ни срам, ни перде. Абе, најубав одмор у живот, што ми било. Ей. И супер, нели, поминуваат 5-6 дена и вика, Марија, извине, I am very sorry, I must go to my home. И сега викам, не сум ја Джани, ме разбираш, јас сум Јово од Скопје, бујрум ако сакаш на госте. Леле, луѓе не сте виделе паника. Абе, очи бе, овака и се вртат. Зема цискарингот, стави тоа, се облече, баб, баб. Почна да трча, обараше рекорди, човече. Метак. Ја метак понезе, нема джабе, не можам да ја стигнам. Викам, шо и стане на женска? Поза два месеци шетам ниш чаршија. Не се ја гледам, брат. И она од Скопје. Абе, наша била она, сакаш. Е, тоа ти е наш терен и странски терен. Интересна прича. А кој не би сакале да бидете во животот, например? Кој не би сакал?
Па Груевски не би сакал да видам. Зошто Груевски? Абе како зошто? Види, човеков има пријатели низ цел свет, има пари. Им. Значи све има човекот, една работа нема. Пасош нема. Еве сега го бараше пасош, нема да му го дадат, нека не се лаже. Џабе бар. Ја користам оваа прилика, ја, за 2 милиони евра ќе му го дадам мојата ако сака. А добро за него, тоа не е некоја пара друга. Така е, да. Тоа е тоа. Ви благодарам многу. Ви благодарам. Еве уште еден дечко сега гледам, дечко. Може едно кратко прашање? Може, може, кажи слободно. Што би сакале да имате во животот? Вода. Каква вода? Обична. Да, бањање за пиење. Обично ми треба само тоа, ми треба сварно. Вие да не сте од Сонја, пошто они кубарат со вода, 40 години ги лажат дека ќе им воведат водовод. Не, не, јас сум од Тетово, не сум од Сонја. Види, во Тетово 10 години кубуриме со вода, абе нема. А иначе под Кирија сум и во аеродром, ама и таму бе секој втор ден нема вода, бе. Види, не може човек на рада се избања, е. Ау, ти сарно воњаше. Дечко, иди у центар. Кај Јацо Велики у таа фонтаната, оствари кај оној војнот на конј. И истушире се таму, шампонире се, избаја многу, ко тврд корнеш. Фала ти за советот. Ајде. Одмак идам. Порад. Колешке, долго години се познаваме, па може да ти се отворам да ти прочитам нешто интимно, може? Кај, кажи. Слушай што сум напишал. Ајде. 15 години љубов, ти и јас 15 години заедно, сите изборни кампањи без исклучок, без паузи, без фолирање, и илјадници километри изодени, извозени, прелетани, и илјадници видео минути снимени, прегледани, едитирани, и илјадници фотографии селектирани, коригирани, објавени, и илјадници страници прочитани, напишани, споделени. Немој бе така, колега, леле. Од тебе научив многу. Знаење и искуство од непроценлива вредност. И ти учеш од мене. Срценце моја убаво. И уште учиме еден од друг. Работевме одговорно и многу. Заедно се радувавме на победите. Тагувавме над поразите. Заедно се боревме. Се бориме и ќе се бориме. Љубов е тоа. Љубов голема, непресушна. Леле, алалати, ми растопи. Ја не знам сега како да реагирам. Значи, ова не сум го очекувала од тебе. Ми ги оствари најголемите фантазии. Значи, не можам, не знам ни што да ти кажам. Запрепастена сум. Ја долго време го очекував овој предлог да ти кажам. Чекай, малце, колешка. Што? Нешто грешка да не си, ова не е за тебе пишувано. А за кого пишувано? Ово е за Зоки и за партијата. Година ва славам 15 години со членска книжка у СДСМ, бе, колешке. Леле, шо се смееш, бе? И не може женска да си фати. Битно е ти, Зоки, да го одушевиш. Ја да ти кажам, иш да не се секираш за друго. Другото све само ки си дое, да? Викаш, Зоки ќе биде воодушевен, колешке? Да, да, гарантирам ти. Леле, колешке, мислам дека кој ќе го прочита ова што сум го напишал така, ќе се разнеш низоки и одма и функција ќе да, биде. Да. Викаш, колешке? А 100% сум сигурна, да. А знам да пишувам. Убаво си го напишал, да. Како бе, тате, сеја ќе умираш која бате реши да се жени? Толку долго го чекаме овој ден и сеја ти најде сега да умираш, бе, тате. Тате, шо сум нашол една снашка, а бедни ноги шо има ко лепа брена е, бе, тате. Браво, синко, браво. Ама шо да правам, бе, деца мој? Мајка ви ме вика. Дедо, бе, аби на факултет се запишав, бе, најбољи шпедитер у свет ке бидам. Браво. Браво. Браво, и знаеш шо плюс? Заев ја укина радиодифузната такса, бе, тате. Тоа не го знаеш. И тате, според анкетите на ИРИ, Заев е најпопуларен политичар во Македонија. Јади нешо, закрепни се, греота е сега да умреш и да не го дадеш твојот глас за твоите. Да. Ох, бе, деца мој. Дојдено е време за летање. Ама и девојка си фатив за озбилно. Стварно? Да. Еј, Јованчо, дојде време и ти, внуче моја, да се омрсиш.
Убаво. Тате, знаеш шо има друго ново? Шо бе, Кирко? На 15 октомври ке има локални избори. Зашто бе, тате, да го пропуштиш гласањето? Зарем, ќе умреш и ќе гласаш за погрешните, бе, тате. Како мислиш, синко? Пак така, бе, тате, кај нас гласаат и мртвите. Може да го злоупотребат твојот глас и да гласаат за оние други, не? А, не, синко, не, не. Тоа беше пора. Сега веќе е демократија, живот. А колку шо разврав, пред неколку дена била подпишана и декларација за фер избори. Ох, бе, тате, бе, ова е Македонија, бе, колку си ти идеалист, бе, тате. Абе, кај нас секогаш се подпишуваат декларации и на крај ќе се најде некој ќе ти го лапне глас. Така ли е, бе, Ѓурче? Така и јас се слагам, тате, и затоа стани и на 15 и 30 октомври гласај, а после иди си кај мама таму и поздрави од нас. Така викате, че да? Да. Е, па чиме така? Така, бе, ке ме послушал? Ти сега ќе донесеш од тие кременадлите? Е, така да се закрпрат од се. Ајде, седете сите до мене. Ајде. Седете. Немаш, широк се. Гласај на раат. Локални избори 2017. На вистина нема смисла. Нашиот премиер Зоран Заев имаше кратка средба со американскиот председател господинот Трамп. При што нашите медиуми овде почнаа да се шегуваат врз база на таа средба дека била секундарна. Ние сме овде да ви кажеме и укажеме и покажеме дека за 2 секунди и 30 стотинки можат да се кажат многу работи. Например, Hello, Mr. Trump, how do you do? Кратка варианта. How do you do? Втора варианта. Hello, Mr. Trump, I'm Zoki from Macedonia. Кратка варианта. I'm Zoki from Macedonia, how do you do? Трета варианта. I'm Zoki from Macedonia, big reformator. Кратка варианта. Big reformator, Zoki. Ете, почитувани гледачи, можете да видите колку многу работи може да се кажат за 2 секунди и 30 стотинки. И после некој ќе каже дека Зоран Заев немал средба со господинот Трамп. Имале, само што вие не можете да ја видите и осетите. Точно така. Но мора да потенцираме, колега, дека за разлика од пред неколку години, кога оној Џоле му намигна на Обама, и тоа беше срамотен потек заради тоа што Обама можеше да помисли дека ние македонците сме педери, што не е точно, ние сме само тоа по душа. Значи, за разлика од тогаш, сега имавме вистинска среда, која што, да, точно, траеше 2 секунди и 30 стотинки, но беше многу содржајна. Ние имаме план, како експерти по ова прашање, како до година господинот Заев да искамчи средба од 30 минути со господинот Трамп. Ева како. Еве, например, јас сум господинот Трамп и се придвижам кон македонецот кој ми кажува. Your wife is fucking with one man from Macedonia, he's from Bogdanci. Што во превод значи, вашата жена се онади со еден тип во Македонија кој е од Богданци. И тука господинот Трамп се возбудува и веднаш бара 30 минутна средба, тета пред средба со господинот Заев. Тука, за да го ликвидира, да дознае кој е македонецот, за да го ликвидира. И тука, да, и тука доаѓа господинот Заев и му кажува. Деве, бате, што се нервираш толку многу? Абе, твојата жена ти е верна колку што е верна и мојата. Те сака колку што не сака и мојата. Така што, иш да немаш гајле тука. Знаеш што, господин Трамп, ти нас да не примеш во НАТО, па да не даеш 2-3 милиарди долари и иш гајле да немаш. И што е многу значено, да не доеш у Струмица на карневалот, имаш најбоља фризура, гарант ке освоиш прво место. Жими свет и кажува. I will, I will. Господине Димитров, може една фотографија за вечен спомен. Колку убава вест оваа недела. Словаците ни подарија 1500 пара чизми и тоа на нашето МВР. 1500 пара чизми или вкупна инвестиција од 113.000 евра. Па контра, мислам, стварно убава вест. Е, Джонтра, до која дереджа стигнавме, словаците чизми да подаруваат на нашите полицајци. У наше време тоа не беше така. Добро, бе, контра, ти ли имаш образ ова да го кажуваш, бе, човече? Па имам образ да ти кажам, у наше време полицајците беа господа, бе. Ау, им ги зголемивме пензиите, платите, нови униформи им направевме. Абе, човек, 600 милиони евра ги потрошивте на глупави споменици. Најмалку 10% ставивте во џеп. Нашите полицајци чизми нови нема.
И сега ние се снајдовме со словаците и нормално вас вие криво. Вие сте љубоморни фактички. Ве разбирам. Види, Джонтра, ние може крадевме, ама и градевме, а тоа народ добро го знае. Ау, ау, ау. Е, па сега контра ќе ти кажам една работа. Нема више ни крадење, ни градење. Ние си го донесовме законот за амнестија, сега си ослободивме 30% од овие затворениците и се знае што ќе правиме. Вас ќе ве апсиме. Да, бе, вие ги ослободивте да малтретираат недужен народ пред избори. Не. Тие се, пази, лесни затвореници. Тие нема тешки кривични дела позади себе. Знаеш ли зашто ги ослободивме? Зошто, бе, Джонтра? Па нема место више по затворите, бе, Контра. Мора да се ослободи место, пребукирано беше. Ете, почитувани гледачи, овој нивни закон е чиста фарса. Они фактички ослободуваат келии. Точно, нови келии за нови гости. Да те прашам нешто, Джонтра. Поели Контра. Еве идеш пулица, наоѓаш вреќа мозок и вреќа пари. Што ќе земеш? Се знае, вреќа мозок. Е, а ја вреќа пари. Секој си зема она што му фали, а тебе ти фали мозок мали. Па добро, бе, Контра, бе. Уште ли пари ти фалат после 10 години крадење? А кога сме кај мозок, тебе не мозок мали, тебе мозок велики ти фали. Само Ацо е велики, Джонтра. Е, па Контра и Ацо ќе го динамизираме, па и он ќе биде мали, а не велики. Па вие само знаете да рушите, ништо друго. Знаеме да рушиме и знаеме да апсиме. Вас ќе ве апсиме. Ама еден ден ние ќе се вратиме, Джонтра. Е, еден ден ќе се вратите, Контра, ама не се знае кој ден ќе биде тоа. Иди шетај, бе. Иди шетај ти. И слушај, после локални, пошто ќе ве апсиме, собирај цигари, нема ти носам во Идризово, да си знаеш така. Ебе, носи се таа. Абе, носи се ти, бе. Ајде, бе, ти се молам, бе, Контра. Готов си, Контра. Па сам ќе си купам цигари. Готов си, Контра. Ајде, бе, носи се. Абе, како готов? Hello, my name's Forrest. Forrest Gump. Would you like a chocolate? Ја одбранивме демократијата во Македонија. Македонија е слободна. Thank you. Нека ни е честит светскиот ден на демократијата. Да живее демократска Македонија. Револуција. Може да видите се што се случува, па дури и на Геровски како му истурат боја врз главата. Тоа беше денес актуелно во Македонија. Но сето тоа е слободата. Доста е било ове негове комуњарске демагогије. Демократија е дошла у наш хаустор. Демократија! Знаш шта, ти си лабилан карактер. Е, видите, видите, јадан и отец кој има овакво потомка. Слобода за новинарството. Добро, други прашања? Хочеш да ти распримим соб? Други прашања? Треба ли ти лове? Други прашања? Хочеш да ти попушим, бит ќе ти лакше. Ова е оф рекорд, оф рекорд. Добро, други прашања? Скопје, 2014. Ние го сметаме овој проект како еден вид вирус, кој што треба прво да го ставиме во карантин, да го третираме изолирано, па откако ќе направиме одлуки што понатаму со овој проект, можеме евентуално да го планираме во идниот развој. Богумантика. Се раѓа нова романтика. Букади се ушли у Софија. Туда ти ива влата и оваја у Аберика и Дававо, ништо не направија приба тука овакво и ќе би дала изјава. И после губата е, губата е. Пинки го виде Тито. Ето автограф, добио твој автограф. За крај. Од тебе морници ме лазат само, ако се свртиш кога, поминуваш со точакот. Од сите девојки на светот само, ти ме инспирираш, зашто изгледаш опасно со точакот. Живееме, созреваме и стареем.
Дали некогаш сте се запрашале по што би сакале да ве паметат вашите деца, внуци, правнуци? По мојата добрина да ги исчувам, да ги порастам. И ако можам и финансиски да ги помогна. Да не крадат. Пошто ја не крадам. Ако крадам, ќе бев некој нешто. По добрина. И толку? Толку добрина, дедо вреден работи им дава пари. Па, добри работи. Ке им кажам нешто историја за мои предци. По што би сакале да ве паметат вашите внуци, правнуци? По што би сакал да ме памета? По мојата работа, моето достоинство, послушност, секогаш навреме на работа таму кога што треба. И сега на 80 и толку години, секогаш на сабајле станат, избричен, измијан, кафето и ќе излезам вака до пазар. Па, по добрите дела. А што подразбираат тие? Па, подразбирам да не грешиш, да не крадеш, да не лажеш, значи да бидеш позитивен и така. За сите сам, по еден сам. По мајчинството. Е, по тоа. Мајчинска љубов. Мајчинска љубов. Љубов, станови, воспитување, цртање семејни стебла, но најмногу од се, луѓето на своите потомци сакаат да им остават добрина. Епа кога е така, не ни преостанува ништо друго, освен да сме добри по душа и дела. Инспирацијата за овој прилог е бележникот на мојот дедо Јунал. Го најде случајно тетка ми и сфативме дека освен љубов, тони муабети и несебичност, Јунал ни оставил и стихови. Небо без звезди, гора без дрвја, море без риби, земја без луѓе. Луѓе без срца, без души, без мозок, без мисла. На што ќе ги учите вашите внуци за да ве паметат после да речеме 20-30 години? Па да бидат културни, воспитани, да не веруваат многу луѓето. Ке пораснат, ке имаат по 30 години, ке кажат, е, нашиот дедо не научи на... Да работиме и да бидеме вредни како него. Би ги терал повише да читат литература. Може би пишувате некоја поезија, па и тоа ќе ме оставите? Па што имам на книга запишано моји доживувања, војска сум служел на Галеб, па сум оставил тоа. Ако некогаш го пронајдеш човекот, вистинскиот човек, не бегај од него, не чувствувај мака, туку само нежно подај му рака. Мило ми дојде кога ги читав стиховите на дедо ми. Една работа е јасна. Не секогаш материјалното е најважно за да не памтат тие после нас. Многу посуштествена е љубовта, вниманието, минутите на радост што ќе им ги подариме на децата, внуците, правнуците. Тоа ќе остане во нивните срца, па со радосна тага ќе ни палат свеќа кога ќе нас нема. Ова лето, шумите гореа од Китка до Пелистер. Годиниве наназад, стотици пожари. Истрагите покажуваат дека шумите намерно ги палат луѓето скотови. За тоа има две причини. Првата, да изгорат крошните за да изникнат печурки, потоа да се продаваат, а полизгорените дрва ефтино да се купат. Втората причина е болест, тоест пироманија. Пироманија е појава каде што има личност која што прави пожар, запалува нешто, и не само што го запалува, туку тоа го прави со особена страст, затоа што ужива во гледањето како нешто гори, значи тој ужива во огнот. Пироманството е класично изживување. Тоа е една личност која што има садистички црти, има и некрофилски црти. Садистичките се огледуваат во тоа што тој ужива и се изживува на, да кажеме, на една планина која што гори, а некрофилските црти се одразуваат во тоа што тој без трунка совест, без трошка емоција и афект, нешто што е живо го претвара во мртво. На едно место прочитав дека тоа е
внатрешна емоција која што дури може да се изедначи со клептоманството. Значи има луѓе нели крадат од задоволство, имаат пари, да. Богати се, меѓутоа крадат од задоволство. Може да се изедначи како чувството? Како чувство, да. Сите тие, како да кажам, аберации и девијации влегуваат во групата на парафилии. Значи некој сака да се изживува на возрасен, некој сака на дете, некој сака да краде, некој сака да пали. Може ли да препознаеме пироман во дете? Ако уште како мало си игра со кибрит, пали огинчиња и не се плаши од пламен. Може, што не мора да значи. Нели, тука може да стане збор и за радозналост, што ќе се случи ако се запали едно ливче и така натаму. Жени или мажи, кои се повеќе пиромани? Мажи. Мажи, затоа што, за жал, кај мажите постои, како да кажам, таа склоност кон помал афект и помалку емоции за разлика од жената. Жената е огнена, меѓутоа на други места, во кревета, да речем. И сама по себе. Има ли лек за пироманот? Не, нема. Еднаш ќе го повтори делото втор пат, трет пат, четврт и може да тера до десети пат? Да, може. Ние зборуваме цело време за планина, што прават во градовите, зимно време што прават пироманите. Тогаш се несречни? Па не да се несрекне, туку веројатно наоѓаат сублимација за тоа задоволство. Или гледаат во камин како гори, или гледаат во огин во некое кјумбе, шпорет и така натака. Меѓутоа, веројатно... Контейнер може да запалат? Може да се случува и контейнер да запалат, или други некои предмети, врати, прозорци, отомани, шпорети и така натаму. За крај. Мене ме чуди како до сега никој не влезе во трага на тие пиромани да се видат кои се тие луѓе. Ова лето се чини дека регионален шампион во подметнување пожари е 39 годишен хрват од Шибеник, кој се думпати си играл со огнот, при што биле изгорени 2400 хектари шума, а во последниот пожар било евакуирано и местното население. Во некои држави веќе се прават и регистри на пиромани. Кај нас, казните се над 8 години затвор, но како и да е, болеста е опасна и бара поголем обштествен ангажман. На 27. септември е празникот Крстов ден или Воздвижение на Светиот Крст. На овој ден се празнуваат два настана, поврзани со крстот на кој беше распнат Христос. Прво, пронаоѓањето на Голгота и второ, враќањето на крстот од Персија во Ерусалим. Во 4. век, кога царицата Елена била во Светата Земја, решила да го побара и да го најде крстот Христов. Некој евреин по име Јуда бил единствениот кој ја знаел локацијата, го покажал местото под идолскиот храм, па копајки во длабочина биле пронајдени три крстови. Во тоа време поминувала поворка со мртовец, па врз него биле положени крстовите. Кога го ставиле третиот, упокоениот оживеал и по тоа станало јасно кој е крстот на кој издивна Синот Божи Исус Христос. По неколку векови, кога царот Хозрој го зазел Ерусалим, крстот Господов го однел во Персија. По 14 години, поточно во 628 година, грчкиот цар Ираклиј го победил Хозрој и со слава го вратил во Ерусалим, положувајќи го во храмот на Воскресението. За многу години Крстов ден. Двегодишниот Антонио Мавров боледува од леукемија. За Антонио да застане на нозе, неопходно е да се изврши трансплантација на коскена срж со матични клетки и тоа во Истанбул. Лекувањето чини 280 000 евра, па доколку сте во можност, донирајте 100 денари на телефонот 070 143 105. Ви благодариме на човештината. Не плачи, дека се завршило, смеј се, бидејќи се случило. Пријатно! Пријатно!